Добар ден, драги наши ученици, драги наши првачиња. Најнапред сакам да ве поздравам сите вас кои ќе го гледате ова видео и кои ќе го следите овој час и да ви посакам интересни заеднички минути во кои што ќе се потсетиме на нешто научено, но и ќе научиме нешто ново. Јас сум Дијана Илиевска, оделенски наставник од Општинското основно училиште Кирил и Методи од Газибаба во прво оделение. И нашиот денесен час ќе биде од предметот природни науки. Во овој предмет има неколку теми кои дел од нив вие ги изучивте и се надевам дека научивте многу интересни и корисни работи. Нашиот денешен час започнува со една нова тема која што се нарекува одгледување на растенија и од областа на биологијата. Слична ваква тема учевме и во првото полугодие која што се викаше живење и растење, во која што научивме за тоа што е живо, што не е живо, за растенијата, животните, луѓето и потомството и така натаму. Нашиот денешен час и нашата наставна содржина за денешниот час е растенијата се живи суштества и целта на овој час е вие учениците да знаете, односно да научите зошто растенијата се живи суштества, кои се нивните услови за живот и зашто тие ни служат, односно кое е нивното значење. Најпрво јас би ве запрашала вас, ученици, што гледате овде на сликите? Верувам дека сите од вас одма ќе погодат и ќе кажат јас гледам маче, јас гледам книга, јас гледам кревет, јас гледам телевизор и така натаму. Значи, ова е нешто што е од нашата животна средина, она што нас не обкружува во секојдневието и го имаме покрај нас, во нашиот дом, во нашата градина и така натаму. И сега следува тука прашањето, а тоа е што спаѓа во жива, а што во нежива природа. Значи, од овие слики што ги гледаме овде, да направиме една селекција и да кажеме дека тоа спаѓа во жива природа, а тоа спаѓа во нежива природа. Јас сум сигурна дека сите од вас тука одма би погодили и би кажале, например, дека мачето спаѓа во жива природа, дека телевизорот спаѓа во нежива природа, дека книгата спаѓа во нежива природа, дека дрвото спаѓа во жива природа и така натаму. Значи, што е всушност заклучокот? Дека во жива природа спаѓа се она што се раѓа, расте, се развива, се размножува, старе и на крајот умира. Од сите тие слики што ги имавме на претходниот слайд, значи можеме да заклучиме и да кажеме дека мачето, девојчето, малината и дрвото се всушност живи суштества и спаѓаат во живата природа. Значи, од тука можеме да дојдеме до заклучок дека во живи суштества, односно жива природа, спаѓаат неколку категории кои што ние сега ќе ги повториме. Пример, ќе почнеме со девојчето. Спаѓа во категоријата на живи суштества, односно спаѓа во категоријата на човекот. Овде на сликата имаме различни возрасти на луѓето, значи без разлика дали станува збор за мало бебе, за мало детенце, за ученик, за студент, за мамаица, тато, за баба и за дедо, значи сите тие се раѓаат, растат, се развиваат, се размножуваат, стареат и на крајот умираат и затоа всушност представуваат и живи суштества. Потоа следната категорија, односно ќе кажеме дека мачето спаѓа во категоријата на животни, значи дел од живите суштества. Овде на оваа слика јас гледам многу интересни сладки животни. Имаме едно мало кутре, мало маче, една верверичка, едно зајче, еден лав, една зебра, едно еже и еден прекрасен паун. Сите овие животни, значи исто како и човекот, се раѓаат, растат, се развиваат, се размножуваат, стареат и на крајот умираат. И последната категорија, растение, значи она што е денешен, целта на денешниот час, значи растенијата како и луѓето и животните се живи суштества. Зошто? Затоа што и тие растат, и тие се раѓаат, и тие се размножуваат и на крај умираат. За сите овие живи суштества, за да можат да растат, да се развиваат, потребни им се определени
услови за живот. Нашиот денешен час е растенијата се живи суштества и всушност ние треба да знаеме како може едно растение да биде живо, односно кои се условите за живот на едно растение. Значи, дел знаеме, можеби дел не знаеме, но затоа е тука наставникот, затоа се овие часови каде што треба нели да објасниме за да можат учениците да ја усвојат и целта. Значи, најпрво треба да кажеме дека растението се раѓа од семе кое се става во земја. Потоа, од таа земја никнува мало стебленце кое се развива, кое расте и потоа тоа мало стебленце станува едно големо растение кое подоцна може да направи цвет и од цветот да се создаде и плод. Но, ние ќе го засадиме семчето во земјата. Но за да тоа изникне од него растение, потребна му е вода, потребна му е исто така и топлина и светлина, а таа топлина и светлина му е дава сонцето. Значи, заклучок, за да едно растение расте, потребна му е вода, топлина и светлина. Доколку едно растение ги нема овие услови, тоа нема да расте, нема да се развива и на крајот ќе умре. Овде на сликава имаме две растенија. Едно растение кое што има услови за живот, едно растение кое што нема услови за живот. На првото растение, кое што само што никнало од земјата, нема сончева светлина, нема топлина, нема вода, тоа почнало да жолте и се овенува. А другото растение, значи има зелени ливчиња и тоа две ливчиња и исправено расте нагоре кон светлината и тоа ќе порасне бидејќи ги има условите за живот. На следнава слика имаме едно прекрасно расцветано растение кое што по извесен период едното е оставено на сончева светлина и топлина, ставена му е вода, но другото е ставено во една темна просторија каде што нема светло, нема топлина, вода не му се ставало на цвеќето и тоа после одреден период овенува, односно умира. Не може да живее и да стои исправено. Значи, растението мора да ги има условите за живот, што ги дава природата, но некогаш и човекот е тој кој што треба да му ги обезбеди на растението. Да го полива со вода и да го стави на светло и топло место. Дел од вас можеби некогаш засадиле некое растение, но дали знаеме како доаѓа растението? Значи, растението никнува од семе, кое што се става во земја, нели кажавме, и потоа со условите кои што му ги даваме се настанува во растение. Овде има една истражувачка активност, односно вие ќе ја имате како задолжение да ја направите. Се надевам ќе ви биде интересно, ќе ви биде потребно еден сад со земја и било какво семе. Овде на примерот имаме во првиот пример имаме семе од пипер кое што е ставено во земја, потоа е никнато мало стебленце, потоа пораснато е тоа стебленце за на крајот да биде тоа големо стебло ставено во некоја градина на кое што дури има и плодови. На втората слика имаме семе од жито, односно пченица, која исто така е посејана и има никнато стебленце. Доколку вие посеете ваква пченица и ги дадете потребните услови за живот, таа би требало да изгледа како на оваа слика долу во садот, каде што има никнато зелено стебло, односно има живот, односно се гледа дека растението расте. На последната слика е веќе житото кое што е насејано, односно кое што е пораснато во големите ниви, каде што нели при крајот на летото треба да се жнее и да се собере плодот. Јас се надевам дека ќе ви биде интересно, значи секој од вас дома може да го направи овој обид, да засади семе, да му ги даде потребните услови, да го наводенува на 2-3 дена, да го стави на светло место, значи да му пружи светлина и топлина и да го наблюдува, да го чека како тоа полека ќе почне да никнува и ќе расте. И сега на крајот од овој час јас би ве запрашала вас, ние имаме во природата многу растенија, различни видови на растенија и пример зашто би ни служеле тие растенија.
Верувам дека ќе добиам различни одговори од сите ученици, но еве јас накратко преку неколку сликички ќе дадам заклучок за тоа зашто може нас да ни служат за растенијата. Прво и основно, единствено што најмногу ги користиме, тоа е како храна, здрава храна за човекот, значи во овошје, преку зеленчук, преку житни култури. Задолжително за секое дете, за секој човек, во текот на денот барем едно овошје или зеленчук да изеде, претходно нели убаво да ги измие. Значи, преку здравата храна ние го одржуваме нашето здравје, здравјето на нашето тело и така се грижиме да бидеме здрави и силни. Секој од нас да ги јаде, да ги консумира, значи без разлика дали станува збор за зеленчук или за овош или за салата или за било каков вид кој што тука го имаме на нашите пазари, можеме да си го купиме или па можеме да го набереме од нашите градини. Исто така, растенијата имаме корист од нив, затоа што исто добиваме и чист воздух, а тоа го правиме, односно го добиваме преку дрвјата кои што ги имаме во нашата природа, во нашите шуми, во нашите паркови, во нашите дворови. Треба навистина да се грижиме за нив и ние самите некогаш да бидеме иницијатори, да сакаме да засадиме дрво и да го одгледуваме и да го имаме, за да можеме да дишиме и чист воздух. Друга работа која што ја добиваме од растенијата е многу корисна, односно нив ги имаме исто така и за лекување на одредени болести преку различните билки кои што ги имаме во нашата природа, во нашите планини, каде што е чисто, не е загадено и преку тие билки ние всушност приготвуваме чаеви кои што најчесто мама ни ги дава кога нели малку сме настинати, кога ни тече носето, кога можеби не боли стомачето и секој од нас треба да ги користи. Дури и не само кога е болен, туку и кога е здрав, значи по една шолја чај за да бидеме здрави и витални. И последно нешто за што ги користиме растенијата е за разубавување и за уредување на нашите дворови, паркови. Овде на сликата имаме еден убав тревник, значи тревата е живо суштество, едно растение кое што расте, па нели ние косиме, го полемаме, тоа пак расте и така натаму. Во овој тревник има убави цвеќиња. Исто така цвеќињата ги користиме за уредување на нашите тераси. Еве овде има едно каче, едно масичка со многу цвеќиња околу оградата, значи цвеќето е еден убаво суштество кое што нели може да го сретнеме во различни бои, кое што цвета во текот на целото лето, ни дава убава топлина, ни пружа многу љубов и навистина се прекрасни и треба да ги одгледуваме и да се грижиме за нив, да ги чуваме. Значи, растенијата треба да знаеме како да ги гледаме, треба да знаеме како да се однесуваме кон нив, треба да знаеме дека треба да ги чуваме, да не ги уништуваме, да не ги газиме, да не ги кинеме и дека треба кон нив да се грижиме со многу љубов и тие исто така ќе ни возвратат на нас многу љубов. Сите тие растенија ги има во нашата природа, мајка природа која што велиме, во која што нели сите ние живееме, која што таа се грижи за нас, но пред се ние затоа треба да се грижиме за сите тие растенија во природата, значи да ги обезбедиме основните услови кои што им се потребни за секој растение кое што го имаме во нашата околина, во нашиот двор, во нашата градина, доколку нема вода, значи треба да го полееме и да го ставиме некаде каде што ќе го фаќаат зраците на сонцето, ќе му пружи сонцето топлина и светлина и тоа ќе може да расте и ние заедно со него да се радуваме. Јас се надевам дека ви се допадна овој час, дека нешто научивме за растенијата, се надевам дека ќе ви биде интересна истражувачката активност која што вие дома ќе направите и дека ќе ги обезбедите условите на тоа семе во земјата за да почне да никнува и да го наблюдувате растењето на растенијето. Ви благодарам за одвоеното време, за вашето внимание. Се гледаме на некој нареден час и ви посакувам пријатен ден. До гледање.